14. март 2019. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Денеска заседаваше Кавадаречкиот совет и ја одржа редовната 22. седница. Донесена одлука за гасификација или отпочнување на постапка за гасификација на Кавадарци. Еве го извештајот од седницата и за другите точки од дневниот ред. Едногласно Кавадаречкиот совет денеска во рамки на 22-та редовна седница донесе одлука за започнување на постапка за гасификација на Кавадарци. Изготвувачите го презентира идејниот проект пред советниците. Беше речено дека реално е да се очекува до јули Кавадарци да добие газ. Преку дистрибутивен центар со газ ќе се снабдуваат домакинствата и останатите индустријски објекти. Објектите повисоки од 7 ката нема да може да се гасифицираат на стандарден начин. Ќе биде изградена 22-километарска мрежа, а проектот за гасификација ќе ја чини општината 2 милиони евра. Со воведување на гасот како енергенс, општината ќе има повеќе бенефити, а најважно се намалувањето на загадувањето на воздухот, поевтина енергија и добивање поголема енергетска ефикасност. Едногласно Советот на денешната седница ги усвои годишната сметка на буџетот и годишниот извештај за работењето на Општина Кавадарци во минатата година. Едногласно поминаа сметките на основните и средните училишта, детската градинка, музеј, галерија, библиотека Феткин, додека на Домот на културата годишната сметка беше усвоена со 10 гласа за и 8 против. Советниците донесоа одлука да се субвенционира набавката на велосипеди. Ќе се доделуваат средства од буџетот до 50% од вредноста на велосипедот, но не повеќе од 3000 денари. Од 48 на трето место од 80 општини. Ова е скок од 45 места за Општина Кавадарци во делот на транспарентното и отчетно работење. Градоначалникот Митко Јанчев информира за овој значаен напредок на Општината и нагласи дека стремежот на Општина Кавадарци е да го завземе првото место. Денеска, после година и пол на постоење на овој мандат на Советот и на мојата градоначалничка функција, и излегувањето на проектот следење на принципи на јавна администрација во зачувување на вредноста на доброто и управувањето, да направиме една мала презентација од оваа брошура, која што со покривање на Европска унија секоја година ја очитуваат транспарентноста и отчетноста и управувањето со финансите во единица на локалната самоуправа. Значи, Општина Кавадарци до пред нашиот мандат, вклучувајќи го мојот и вашите како советници, била на 48 место од вкупно 80 места по транспарентност и отчетност во делот на финансовото работење и работењето на веб порталите и објавувањето на сите документи кои што треба да бидат транспарентни. Или од 100% максимално бодирање имало 21% исполнетост. Во моментот Општина Кавадарци е единствен пример во Република Македонија во 2018 година што има пораз во делот на транспарентност и отчетноста, се наоѓа на трето место, значи од 48 на трето место, и имаме 50,6% исполнетост во делот на транспарентност. Ова е еден голем успех за нас како општина, како совет, како администрација, како градоначалник, да бидеме на трето место во Република Македонија по делот на транспарентност и отчетност. Тоа значи дека Општина Кавадарци во целокупното работење и административно, и медиумски, меѓутоа и објективното работење го има на едно високо ниво. Јас како градоначалник, а веруваме вие како советници, 2019 година ќе се бориме да бидеме на прво место. Тоа значи дека имаме уште доста за работа, уште 40% имаме за исполнување, за да постигнеме 100% од исполнетоста на критериумот на Европска унија во делот на локални самоуправи. Само за информација, на прво место Општина Штип со 61% на исполнетост на транспарентност. Така да не е далеко првиот од третиот, меѓутоа ние мислам дека со оваа годишна програма која што имаме и транспарентност која што ја покажуваме и објективноста и како политички партии и како градоначалник и како администрација, мислам дека ќе поминеме над 18% за наредната година и да бидеме еден позитивен пример за граѓанството и позитивен пример за една локална самоуправа и за буџетските пари кои што транспарентно треба да ги трошиме, односно да ги објавуваме сите информации, да има достапност граѓаните и целокупното општество. Јас уште еднаш ви заблагодарам, воа е заедничка заслуга и моја
и ваши како советници, политички партии, меѓу тоа и на јавната администрација која што е покажала ова објективност и транспарентност. Државата инвестираше во метеоролошки станици за заштита на земјоделските стопанства. Од аспект на земјоделството, најмногу погодени од појавата на град во источниот дел од земјата се Беровскиот, Демиркапискиот, Штипскиот и Струмичкиот регион на земјата, каде што се произведува овошје, зеленчук и грози. Додека во западниот дел од земјата најпогодени со Охридскиот и Ресинскиот регион, каде што најмногу се одгледуваат црешите и јаболкат. Овие временски непогоди предизвикуваат сериозни штети и загуби во производството, зашто најдобро знаеме како се справувавме со сите овие постапки во предходните години. Дополнително со климатските промени се очекува климата во нашата земја да стане потопла и умерено посува, со значително намалување на летните врнежи, со почести и поизразени екстремни временски услови, како и суши и поплави. Со оглед на тоа колку пролетните и летните врнежи од дожд се важни за цветањето и растот на земјоделските култури, ова би представувало сериозен ризик на вкупното земјоделско производство за достапноста на вода, за сигурноста во поглед на производството на храна, што ќе придонесе и за намалување на локалниот економски раст. Имајќи ги во предвид овие прогнози, редовното информирање и системите за рано предупредување се од особено значење во низата мерки како концепт целосен на мерки кои што можеме да ги преземеме за намалување на ранливоста на земјоделството од неповолните климатски промени и неповолните временски услови. За успешно справување со ризиците необходно инвестирање во последните и најновите техничко-технолошки остварувања и осовременување на самите институции задолжени за тоа. Тука клучна улога има Управата за хидрометеоролошки работи при Министерството и при Владата и би сакал да потенцирам дека како ресорно министерство во насока на намалување на ефектите од поплави и другите временски неприлики заедно со Управата за хидрометеоролошки работи изминатиот период активно работевме и работиме на подобрување на метеоролошкиот систем во државата. Неодамна Управата подпиша меморандум за соработка со Програмата за развој на Обединетите нации со представникот во Скопје, во нашата земја за проектот подобрување на отпорност од поплави во Полошкиот регион. За таа цел ја посетивме и самата управа, чија што цел е да се реактивира и надгради системот за метеоролошки и хидролошки станици како клучни за рана најава на отворени поплави и јавниот предупредувачки систем преку обновување на постојните станици во ведување на нови локации за мониторинг. Минатата година се реновира делот метеоролошките станици во државата, а оваа година во програмата за рурален развој исто така овој начин на работа ќе го продолжиме. Дополнително минатата година го посетивме и Свети Николско, каде што заврши надградбата на радарскиот систем Ѓуриште, кој што не беше воставен во функција повеќе години, со што се овозможува квалитетен радарски мониторинг и навремено најавување на опасните временски појави. За оваа година Министерството обезбеди дополнително целосна финансиска поддршка за реновирање на метеоролошките станици во Виница, Берово, Пожаране, Охрид, Лазарополе и Претор, а паралелно како ресорно министерство работиме на нов модел за зголемување на осигурувањето во земјоделското производство. А преку мерките од ИПАРТ програмата овозможуваме кофинансирање на трошоците и за набавка на заштитни мрежи од град. Почитувани, на денешната конференција овде во Скопје ќе ги видиме можностите за користење на сателитските метеоролошки податоци од страната на националните метеоролошки служби, како и на новите активности на ЕУМЕДСТАТ ќе бидат добредојдени за примена, оперативна примена и работа и во Управата за хидрометеоролошки работи. Советот на Општина Неготино синоќи ја одржа 24-та редовна седница. Пред советниците се најде и завршната сметка за 2018. Советот на Општина Неготино вчера ја одржа редовната 24-та седница. Пред советниците се најде дневен ред со 17 точки кои едногласно беше и усвоен. Прво советниците едногласно ги усвоија
предлог програмите за измена и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на просторот на општина Неготино за 2019-та и за изменување и дополнување на програмата за поставување урбана опрема, рекламни паноа на подрачјето на општина Неготино. Потоа беше усвоен и предлог одлуката за изменување и дополнување на одлуката за утврдување на висината на надоместоците што се плаќаат за користење на општинските јавни патишта. Следуваше усвојување и на предлог одлуката за утврдување на потребата од донесување на урбанистичка планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти во урбанистичко-планската документација. Да напоменеме дека сите точки Советот ги усвои, што едногласно, што со разидување на мислењата на двете, би рекол, носечки партии, Социјалдемократски сојуз и ВМРО-ДПМН. Меѓутоа, морам да напоменам дека изобилуваше со конструктивни диалози, укажувања и образложенија оваа седница. Како пета точка на дневниот ред, а воедно тука ќе ги вклопиме и шестата и седмата, беа предлог одлуките за промена на седиштето на јавната општинска установа Детска градинка Фема Кулаков, одлуката за промена на статутот на градинката и одлуката за изготвување на пречистен текст на статутот на јавната општинска установа Детска градинка Фема Кулаков од Неготино. Исто така, помина и предлог за клучокот за усвојување на годишниот извештај за работа на Обштинската установа Музеј на град Неготино, како и предлог за клучокот за усвојување на годишниот финансов извештај на Обштинската установа Музеј на град Неготино за 2018 година. Како 10-та точка, помина предлог за клучокот за усвојување на извештајот за работа на отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Неготино за 2018 година, а како 11-та помина предлог за клучокот за усвојување на извештајот за извршување на програмите на општина Неготино за 2018 година. Првиот камен на стопнување беше кај точката број 12, а тоа беше предлог за клучокот за усвојување на извештајот за извршениот попис на општина Неготино. Овде советниците од ВМРО-ДПМН укажаа на неколку грешки при изработката на извештајот кој што им беше доставен на советниците. Побараа тие грешки да се исправат, да се преправат или евентуално точката да се тргне од дневниот ред, пошто беше побарана и пауза, која малку се одолжи, но одделението за финанси по паузата го донесе пречистениот текст, ги донесе точните бројки, едноставно им се извини на сите советници, но им се заблагодари на советниците на ВМРО-ДПМН за укажаната грешка, која, ете, како техничка грешка, се провлече. Точката број 13, предлог решението за разрешување и именување на членови на УП на јавното комунално предпријатие Комуналец, помена едногласно, како и предлог одлуката за проширување на средствата на буџетот на општина Неготино за 2019-та. 15-та точка, предлог за клучокот за усвојување на извештајот по завршната сметка на јавното комунално предпријатие Неготино за 2018-та, помена со 8 гласа за, и повторно конструктивни муабети и диалози, конкретно за последните две точки од дневниот ред. Прво, предлог одлуката за одобрување на извештајот за вкупниот договорен износ по доверители за финансирање за доспејани и неплатени обврски на општина Неготино. И се разбира онаа последната, предлог за клучокот за усвојување на годишната сметка на буџетот на општина Неготино за 2018 година. Овдека повторно советниците на ВМРО-ДПМН реагира на слабата реализација на буџетските средства, побара побрзо доколку е можно да се активираат некои позначајни проекти на територијата на општина Неготино. Градоначалникот Тони Делков, кој беше присутен на оваа седница, одговараше буквално на сите прашања на советниците поврзани со точките на дневниот ред и се обиде да укаже како на грешките, така и на она што допрва му предстои на Неготино како општина во реализацијата на проектите кои што се предвидени за оваа година. Успешно завршен првиот дел од пролетната акција за пошумување на Журовдол во Ваташа. Според планот на Обштина Кавадарци за пошумување пролетно,
Остваривме работна акција по шумовие, заедно со шумско стопанство Борко одржуваме се Кавадарци, Дрестрмајер, Кружовченка и јавното предприятие Комуналец, така да работната акција продолжи во продолжетокот на Журов дол, во населото Ваташа, над Ваташа, посадени се уште 6000 садници багремови, така да оваа акција е успешна и да спроведуваме во целост пролетната акција за пошумување која што имаме во план. И покрај тоа планот што е исполнет, ние заедно со шумско стопанство Бор и со приватните компании ќе гледаме и надвор од планот да направиме плюс пошумување во делот на општината Кавадарци. Летниот план беше 6000 садници, веќе се засадени во овие 5 работни денови изминати, а целокупниот план е поседување на 20000 багремови садници заедно со есенското постојање. И плюс на тековно речење или одржување и посадување на јавното предприятие Комуналец кој што ги има во градските средини, тоа е надвор од оваа акција за пошумување. По договорот со собрание на општина Кавадарци, тоа е градоначалникот и јавното предприятие Македонски шуми, беше договорено, нели, и подпишан меморандум за соработка и за обавување на оваа пролетна акција, садење на садници, пошумување на ерозивните подрачја, односно го продолживме делот на пошумувањето, кој што беше во Журов дол, есенското и пролетното пошумување данска година. Значи, оваа година, т.е. пролетниот дел беше на 2 хектари, односно 6000 броја садници од Багрен и на истата локација, кај што кажу пред малку. Продолжуваме, значи на есен и се договориме овој дел да биде помалку пролетниот, за тоа што почна вече температурите да зголемуваат и така натаму, а во есенскиот дел ќе биде знатно зголемен бројот на садниците и површините што ќе бидат одватени со шумови. Во Кавадарци вчера крв даруваа полицајците, обезбедени 23 крвни единици. 23 крвни единици беа собрани во вчерашната доброволна крводарителска акција во Кавадарци, трета во месец март. Крв даруваа припадници на полициската станица од обшта надлежност и граничната полиција. Крводарувањето го реализираше Обштинската организација на Црвен крст со подршка од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. За оваа година имаме планирано да обезбедиме 1290 крвни единици, до сега бележиме 400 крводарувања. Кавадарчани и росоманци се хумани луѓе и секоја година се натврлува планот за дарување крв. Минатогодишниот план беше остварен со 153%. Деновиве реализиравме и крводарителски акции во средните училишта, во гимназијата и електромашинското училиште, беа обезбедени 53 крвни единици, рече Роза Илова, секретар на Црвен крст Кавадарци. Таа најави дека во понеделник во кабинетот на градоначалникот Митко Јанчев ќе бидат примени крводарителите кои имаат јубилејни 25, 50, 75 и 100 крводарувања. Во Музеј Галерија Кавадарци денеска беше отворена изложбата на Словена 100 години од Македонскиот фронт. Нашата организација во соработка со градоначалникот и Советот на Општина Кавадарци, Асоциацијата на наставници по историја на Македонија, АНИ, и гимназијата Добри Даскалов од нашиот град, организираат изложба на Словена 100 години од Македонскиот фронт. Изложбата почитувани е патувачка, помина низ повеќе градови во нашата држава и остави силен впечаток меѓу публиката, опишувајќи го периодот на Првата светска војна. Изложбата е поставена на 10 паноа, т.е. банери, на кои се прикажани бројни сведоштва од Македонскиот фронт, а акцентот е ставен на секојдневниот живот на луѓето, особено на цивилното население, кое било зафатено од пирот на војната. Изложбата почитувани е изработена од Асоциацијата на наставници по историја на Македонија, АНИ, со финансиска поддршка од Министерството за култура на нашата држава. Целта на проектот е да се подсетиме на воените действија кои се случиле на Македонскиот фронт пред околу 100 години. Како живеел човекот во тој временски период на местото каде минувала бунтовата линија и слично. Како наставник по историја и член на Асоциацијата на наставници по историја на Македонија, ми представува особено задоволство што денес ја имам честа да ја отворам патувачката изложба 100 години од Македонскиот фронт. Изложба која е помина низ многу градови широм нашата држава и остани силен впечаток меѓу присутните. Минатата 2018 година светот одбележа 100 години од крајот на Првата светска војна, позната уште како Големата војна. Самото име зборува за размерите на воените действија, територијата, жртвите и тешките човечки судбини во текот на војната.
Македонија првата светска војна ја дочекува како разделена територија меѓу Србија, Бугарија и Грција. На нејзино тло, една година по почетокот на војната, во 1915 се создава фронтот кој цели три години е место на судир на над 1 милион војници од десетина различни армии. Така наречениот Македонски или Солунски фронт е еден од четирите големи фронтови во војната. Фронтовата линија се движи од Охрид до Орфанскиот залив, а битки водат силите на Антантата од една страна и централните сили од друга страна. Македонското население било мобилизирано за армиите од двете спротиставени страни на војната, најмногу во бугарската војска, но и во српската и во грчката војска. Ваквата мобилизација на македонското население во војските на соседните држави довело до абсурдни случаи, кога од двете страни на фронтот во спротиставени војски да се најдат роднини, пријатели, познати, па дури и браќа, кои во различни периоди биле мобилизирани од балканските војски. Тоа оставило длабоки траги во народното творештво, народните песни и легенди. На фронтовата линија се нашле дел од тиквешките села, со што Првата светска војна станува дел од нашата локална историја. Акцентот на денешната изложба е ставен врз секојдневниот живот на обичните луѓе, особено на цивилното население, кое без своја волја се нашло на фронтовата линија и во присуство на туѓи војски се принудени да ги остават своите имоти, куќи и стока и да заминат од родните места. Целта на денешната изложба е да сведочи за светската трагедија која однесе милиони жртви и да не биде светок дека војните се најголемото зло на човештвото. Во спомен на жртвите, а со желба никогаш да не се повтори, Асоциацијата на наставници по историја на Македонија, која е дел од Европската асоциација, со намера да допре до што поголем број на ученици пред се, но и до секој граѓанин на нашата држава ја подготви оваа изложба. Од спортот, кавадаречките ракометари лошо стартуваа во плейофот од првата македонска ракометна лига. Викендов ги чека тешко гостување кај тимот на јуниор. Ракометарите на градскиот ракометен клуб Тиквеш во вториот дел од ракометната сезона се надпреваруваат во плейоф групата во првата ракометна лига. Стартувавме амбициозно. Стартувавме со нов тренер, со неколку нови имиња во клубот, меѓутоа од сето тоа на теренот ништо. Во првото коло нашите ракометари гостуваа во соседно Неготино и беа поразени од лутиот комшиски ривал, екипата на Вардар. Во второто коло нашите ракометари играа на домашен терен со екипата на Младост 0-9 од Богданци и повторно загубивме, додуша со еден гол, меѓутоа пораз е пораз, па така сега по две одиграни кола во плейоф групата во првата машка ракометна лига водат Металург 2 и Работничка, односно Работничка и Металург 2 со по 6 бодови. Од двете средби забележени две победи. Екипите на Вардар Неготино, Јуниор КВ, Младост 09 и Македонија Ѓорѓе Петров имаат по 3 бода. По една победа и еден пораз. На последните две места, 7-то и 8-то, се екипите на ГРК Тиквеш и Преспа без бодови. Викендов треба да се одиграат средбите од третото коло. Во недела на 17 март Младост 09 го пречекува Работнички. Македонија Ѓорѓе Петров игра со Металург 2, а Вардар Неготино за прв пат во овој пролетен дел од сезоната, бидејќи првите две средби ги одигра на домашен терен, ке гостува и тоа на екипата на Пресп. И нашите ракометари ке гостуваат во ова коло. Имаат исклучително тешко гостување кај екипата на Јуниор КВ. Јуниор КВ за сега има 3 бода, по еден пораз и една победа во двете средби. Во минатото коло славеа на гостувањето во Неготино со резултат 24-26, па така да само најавија дека се екипа со амбиции за висок пласман. Да напоменеме дека и нашите ракометари посакуваа висок пласман во оваа плейоф група, но ќе мора нешто да се стори, ќе мора да се консолидираат редовите, ќе мора да се игра со многу самодоверба
И доколку сакаме на вистина да се радуваме на победите и да се радуваме на висок пласман, ќе мора да се надминат нашите ракометари себе си и на ова гостување во сабота кај екипата на Јуниор КВ да се обидат да се вратат непоразени. Се што е повеќе од непоразено е добре дојдено, дотолку повеќе за зголемување на самодовербата во престер пак на останатите средби од оваа плейоф група. Да се надевам дека нашите ракометари имаат сили, имаат знаење, имаат капацитет, па дори фонд на играчи, кои што ќе придонесе од гостувањето викендов кај Јуниор КВ да се вратиме со позитивен резултат. Сончево време со мала до умерена локална облачност и со слаб до умерен ветер од северозападен правец, температурата до 14 степени. Митувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.